Добар ден и добро дојдовте во 0 месеци плюс на телевизија Телма. Веднаш после раѓањето на бебето во породилната сала му се прави преглед. Но, откако ќе биде пренесено на оделот за неонатологија, следува еден послужен невролошки преглед во кој што е опфатена и рефлексната активност. Што се тоа примитивни рефлекси? Ке зборуваме со денешниот гостин, доктор Денис Алхалили од Медика Истанбул Тетово. Добар ден и добро дојдовте. Добар ден, благодарам. Што се тоа примитивни вродени рефлекси и зошто се тие важни да бидат присутни кај новороденчето? Па видете вака, за разлика од поголемиот дел на органите на бебето и телесната градба која што чисто развој практично завршува во текот на бременоста, централниот нервен систем, односно мозокот на бебето е навистина незрел во текот на раѓањето и тоа е нормално, а процесот всушност на созревање на мозокот, на доструктурирање, на воспоставување на патиштата и контролата практично на сите функции кои што централниот нервен систем, односно мозокот ги има кон функциите на организмот, всушност се развиваат, односно тие функции созреваат во текот на првата, втората, па и понатаму, значи во текот на првата и втората година посебно. А примитивните рефлекси се всушност еден начин како организмот да се заштити, односно да преживее, значи додека се уште не се воспоставени сите функции, сложени функции на мозокот. А примитивните рефлекси всушност потекнуваат од пониските делови на нервниот систем, како што се од мозочното стебло, од малиот мозок, од таламусот и всушност тоа се значи пониски делови со текот на развојот во текот на првата година всушност со сите тие стимулации кои што бебето ги добива од околината, од комуникацијата со мајката, со родителите, од надворешните практично дразби се подпомогнува, односно се врши, се воспоставува контрола на повишите функции, односно кората на мозокот всушност ја презема улогата на контрола. Токму поради тоа тоа може грубо да се представи со тоа дека бебето кога ќе се роди тоа лежи, значи само лежи, не може да седи, не може да оди. Најпрво нема ни контрола на вратната мускулатура, односно не може да ја контролира ни положбата на главата. Меѓутоа после постепено се воспоставува таа контрола и бебето најпрво може да ја држи исправено главата, значи има контрола на главата, подоцна почнува да седи, веќе во текот на втората половина од првата година веќе добива и способност за фаќање, односно за земање и опуштање на предмети, што исто така е функција која што во текот на првите месеци воопшто не може да ја прави детето. Примитивните рефлекси всушност ја пополнуваат ова мала празнина до воспоставување на тие сложени функции и како главен представник и најважен од примитивните рефлекси според мене е рефлексот на доење. Затоа што рефлексот на доење всушност му овозможува, рефлексот на цицање всушност му овозможува на бебето да се храни од уште во првите мигови после раѓање. Кога се прави тој невролошки преглед каде што се анализира рефлексната активност, кои се рефлекси се анализираат? Кои се рефлекси треба да бидат присутни кај новороденчето? Овој дел од разговорот може да биде подкрепен и со видеоматеријал. Да, вака, значи, веднаш по раѓањето неонатологот врши преглед, значи во првите часови, врши преглед на активноста на бебето, односно на тие, да речеме, примитивни рефлекси. Самата проценка на состојбата на бебето, така наречениот Apgar score, така, еден од параметрите, од петте параметри, се всушност и рефлексите, односно многу е важно и детето дали има рефлекси веднаш по раѓањето. Рефлексите кои што се испитуваат во тек на овој преглед, значи најпрво се рефлексот Ова е рутин или рефлекс на барање, да, со кој што всушност бебето при стимулација во предолот околу устата, значи на образите, тоа всушност се насочува кон местото на дразба со цел да ја пронајде брадавката на мајката, односно градата. Значи тоа е всушност тој рефлекс го овозможува доењето и рефлексот на цицање кој што го спомнавме и во изминатите емисии. Значи доколку бебето допре нешто до устата, односно доколку има нешто во устата, тоа веднаш се активира тој примитивен рефлекс на цицање и на голтање. Значи тоа е еден, да речеме, поврзан процес кој што му овозможува на бебето истовремено да го прими тоа, така, значи течноста да ја прими и да ја голтне. Што е многу важно за преживување. Апсолутно, така, да. Посебно кај предвреме родените, да речеме, има мала некоординација некогаш помеѓу голтањето и тој процес практично на голтање и на примање на течност во устата и тогаш треба многу поголемо внимание. Ова е рефлекс на од.
Да, ова е рефлекс на примитивен од кој што всушност практично го се покажува дали има дали нормално функционираат тие пониски делови на централниот нервен систем, односно дали нормално функционираат. Значи главната поента на испитување на примитивните рефлекси е всушност да видиме тој дел од мозокот кој што би бил одговорен за тие, дали е нормално развиен, односно дали има некаков проблем со невролошкиот развој на бебето по раѓањето и во првите месеци. Овдека е рефлексот на фаќање опишан, односно прикажан. Значи има рефлекс на фаќање со рацете и со нозете, значи има моров рефлекс кој што исто така е многу значен. Така? Значи тоа е една комбинација на реакции кои што бебето ги има и кои што всушност ова ќе го објасниме и подоцна, така? Кои што всушност практично ни покажува, му покажува на докторот, на неонатологот дали е се во ред со централниот нервен систем, односно со невролошкиот развој на бебето. Многу е значено дека родителите најчесто веднаш рано после раѓањето и во првите месеци прашуваат многу, значи се обраќаат кон докторот во однос на тоа дали ќе биде се во ред со детето, дали може да се предвиди каков ќе биде развојот, значи дали ќе биде се во ред со бебето. Меѓутоа интересно е што примитивните рефлекси практично точно определуваат каква е ситуацијата со моменталната состојба, односно дали ги има оние рефлекси кои што е важно да ги има. Со текот на возраста, значи бебето достигнува одредени развојни прагови, ги нарекуваме ние, каде што еден развојен праг е на пример контролата на главата, вториот е кога ќе почне детето да седи, значи полека постепено се губат примитивните рефлекси, така? Односно ги снемува, меѓутоа се заменуваат со посложена, посовршена контрола. Кога најчесто се губат и се заменуваат? Зависно од рефлексот, значи некои рефлекси се губат меѓу третиот и четвртиот месец, некои траат до шестиот, некои до осмиот или до една година, се зависи значи од рефлекс до рефлекс. Меѓутоа важно е дека сложените практично функции се многу битни и тие практично го заменуваат ова примитивно функционирање на организмот на бебето. Така, за кој рефлекс се вели дека е најсложен? Има ли некој од овие примитивни рефлекси кој што е најсложен и кој што е најважен во на интернет? Јас конкретно можев да најдам дека моро рефлексот е есенцијален бидејќи на детето му помага да го земе првиот здив. Видете вака, значи примитивните рефлекси се важни, значи меѓутоа тие се многу поважни за докторот кој што го прегледува детето во текот на првите 6 месеци или првата година и сметам дека родителите не би требало да се оптоваруваат со рефлексите или да ги проверуваат. Меѓутоа за нормално функционирање и за развој на бебето многу е важно да бидат сите. Моровиот рефлекс е навистина сложен затоа што има повеќе движења кои што настануваат како резултат на тој рефлекс, значи најпрво доколку ние направиме некаков стрес на детето или нагло ја спуштиме главата, нагло значи создадеме, да речеме, некои услови на стрес кај бебето, тоа може дури, моровиот рефлекс може дури да се активира и ако тресне врата, например, така. Кога ќе дојдете дома и ако има промаја, ако лупне вратата, детето практично го активира. Се стресува, ќе се исплаши всушност. Да, се излачува голема количина адреналин. Апсолутно, да. Тоа е реакција која што е, значи, најчесто се бебето ги расширува рацете, значи, потоа ги собира кон себе и се активира плач, односно зима поизразено воздух и се активира плачот, односно заплакува бебето. И всушност ние го правиме и многу рано тој практично моров рефлекс, односно го прегледуваме поради тоа што тој ни покажува симетрија. Значи, дали подеднакво се развиени левата и десната, да речеме, зона на мозокот, левата и десна половина, дали имаме некакво оштетување во текот на породувањето. Например, има една состојба која што се нарекува повреда на плексус брахиалис, односно на нервите во предел на врата и рамото од породувањето, тоа е доста честа породилна повреда и доколку го направиме моро рефлексот, најчесто детето реагира, односно ја крева и ја спушта само едната рака. Да, едната рака, а другата практично лежи или има многу помали движења, помал интензитет и тоа е навистина нешто кое што ни е важно да го дознаеме во првите, да речеме, часови, денови после раѓањето. На што укажува отсуството на примитивните рефлекси, на одредени примитивни рефлекси? Дали се работи за некоја невролошка болест, некоја тешка состојба? Така, примитивните рефлекси всушност покажуваат, како што кажаме, значи до кое ниво, значи дали нормално функционира централниот нервен систем, така? Односно мозочните структури,
кои што се, да речеме, кои што се одговорни за тоа, токму за тоа движење или токму за таа реакција која што би ја имало бебето. Значи, доколку не достигаат примитивните рефлекси, тоа значи дека има некаков проблем со неврологскиот развој на бебето или некаква компликација и тоа бара посериозна евалуација од педијатар или од педијатриски невролог. Понатаму, значи, како што кажеме, како што се развива детето, како што расте бебето, треба да ги постигне тие развојни прагови и понатаму ние всушност добиваме и впечаток за развојот на мозокот, на посложените функции кои што би биле одговорни за тој дел. Значи, доколку бебето не воспостави контрола на главата или доколку не седи или подоцна седи, тоа на некој начин за нас е аларм, односно ние добиваме впечаток во каква состојба е тој дел од мозокот кој што е одговорен за тоа всушност што се случува. Дали родителите може да го стимулираат развојот, неврологскиот развој кај своето бебе? Да, дефинитивно. Јас мислам дека ова би требало да биде практично и пораката на оваа емисија, да речеме, на овој разговор. Како што кажав, тоа се навистина сложени работи кои што се важни и секојдневни на докторот кој што работи со бебиња, на неонатолог. Меѓутоа родителите не би требало премногу да се оптоваруваат со тие примитивни рефлекси и кога се губат и како се појавуваат. Нашата главна порака би била од овој разговор е дека родителите навистина може да го поттикнат развојот на детето, односно со интеракција, значи со стимулирање на бебето преку интеракција, преку комуникација, преку играње, преку галење, преку сите нормални, да речеме, процеси кои што мајката, односно родителите со своето бебе би требало да ги спроведуваат. Значи, тука се подразбира и хранењето, тука се подразбира и капењето, тука се подразбира и галењето, гласот на мајката што го слуша бебето, значи движењата, држењето во раце, лежењето, вежбањето, значи да станува, значи да го влече мајката. Всушност сите тие дразби кои што бебето ги прима, вклучително и визуелни дразби, значи тоа што го гледа, вклучително и тоа што го слуша, значи околните звуци од околината, всушност го стимулираат развојот на мозокот и префрлањето, односно воспоставувањето на контрола на тие виши функции. Значи, доколку, за жал, има деца кои што немаат голема интеракција, кои што подолго време седат во количка или во кревече, кои што немаат многу интеракција, движење или комуникација со родителите, зборување и слично, тие деца може да имаат и некогаш и малце задоцнет развој, односно подоцна да седат, подоцна да одат, заради тоа што всушност не добивале доволно моторички и сензорни информации, се викаат тие, од околината. Ајде да проговориме за сензорните информации. Како бебињата доживуваат околината? Бебињата ја доживуваат околината најмногу преку звукот, преку допирот, највеќе се изразени чувството за допир, односно сензорните завршетоци се најмногу, значи најгусти и најмногу во пределот на устата и затоа децата всушност бебињата ставаат се во уста. Така па, да, во малку подоцнежна возраст ставаат се во уста, меѓутоа и затоа уживаат во доењето толку, затоа што тоа не го задоволува само нивната потреба за храна, односно глад и жед, туку ја задоволува нивната потреба за контакт, за чувствување, значи за допир, и затоа всушност и доењето е многу поддржано и се смета дека го стимулира неврологскиот развој на бебето. Бебето многу сака да го слуша гласот на мајката, затоа што го слуша и во текот на бременоста, затоа што е навикнато на гласот на мајката. Го препознава, да, дефинитивно. На почеток тоа е послаба реакција, меѓутоа како веќе 3-4-5 месеци, тоа навистина и видно се смее и се радува и дури некогаш и воскликнува и извикува, значи гуга кога ќе му зборува мајката, така да тоа е исто така многу важно за неврологскиот развој на бебето, иако некогаш не сме свесни за тоа. Најдов некои податоци дека на самиот почеток бебето ја препознава мајката и по мирисот. Дали е тоа точно? Точно, да. Направени се испитувања кои што го потврдиле тоа. Значи, бебето ја препознава мајката и по мирисот, затоа што практично живее во нејзината утроба, во нејзиниот организам 9 месеци. И тоа е многу значајно за исто така за почетокот, за првиот контакт на мајката и бебето, за започнување на доењето. Бебето всушност може да идентификува мајката по мирис. Тоа е и понатаму во текот на првата година, доколку е бебето вознемирено и да не го стави да цица, значи да не му даде да цица, доколку да речеме не е во
него до и мајката своето дете, доколку го остави во предалот на вратот или во предалот на градите, оно всушност го почувствува мирисот на мајката и се смирува. И така мајката всушност може полесно да го смири отколку таткото или баба или тетка или било кој друг. Така. А како се гради чувството на доверба помеѓу бебето и родителите, воопшто не само мајката, туку и таткото? Што е многу важно за подоцнежниот социјален и емотивен живот, сето тоа треба да почне уште после раѓањето во рана возраст. Одлично прашање. Довербата всушност на детето се гради со таа континуирана интеракција меѓу родителите и детето. Таа интеракција треба да биде секогаш, да речеме, смирена, секогаш да биде пристапот, значи, да речеме, на некој начин без нагли движења, без високи тонови, значи без викање и слично. Тоа, особено во првите месеци, многу значи за бебето и за неговата, да речеме, сталоженост и за неговиот нормален развој. Понатаму, родителите, всушност, тоа што според мене е многу важно, е комуникацијата со детето, односно со бебето, со детето, комуникацијата и почитувањето на личноста на детето, затоа што детето, колку и да е мало, да речеме, и на возраст од отприлика една година, иако ништо не може да ни каже, тоа најголем дел од она што го зборуваат родителите го разбира. Значи, веќе на година и пол, кога ќе проводи детето, ако му кажеме подај ни нешто од дневната, нешто што е секојдневно тука, тоа најчесто може да го направи тоа. Иако не може да ни врати, родителите се случува понекогаш да немаат впечаток дека бебето ги разбира, меѓутоа детето навистина разбира многу порано пред да почне да враќа, односно да ни кажува нешто. И заради тоа многу е важно тој однос на почитување на личноста на детето и да речеме да бидат доследни родителите. Значи, ако кажа дека нешто не може да го добие детето, тогаш да бидат доследни на тоа. Да, ако кажа дека може, тогаш да бидат доследни за тоа. Да, значи, да има доверба, да не се лаже меѓусебно, односно на него лаже детето. Доследност е мощно и важна. Зборувавме еднаш и на таа тема. И сосема на крај, кога се воспоставува моторичката контрола кај бебињата? Моторната контрола, како што кажаме, значи тоа зависи од невролошкиот развој, од воспоставување на контрола, меѓутоа многу се битни и самите информации кои што ги добива бебето од неговиот организам, значи од неговите раце, нозе и координацијата практично на тој начин се воспоставува преку примање на информациите, преработувањето на тие информации и воспоставување постепено на таа моторна контрола. Тоа започнува со контрола на главата, потоа оди со седењето во периодот на 5-тиот, 6-тиот месец, понатаму значи со лазењето и со одењето, значи тоа е всушност се моторна контрола, меѓутоа многу посложено нешто од самото правење на чекорот е всушност развојот на нервниот систем кој што добива постојано информации во која позиција е ногата, значи дали е свиткана или спружена, значи тоа се вика проприорецептори се тие и тие всушност враќаат информација кон мозокот во која позиција е моментално. Тоа многу е важно за координацијата. И многу често оние деца кои што имаат мали, да речеме, слаби проблеми со невролошкиот развој, многу често имаат проблеми со таа координација, односно со тие информации кои што доаѓаат практично од телото кон централниот нервен систем и затоа треба вежби, затоа треба таа интеракција и затоа ние практично треба постојано да го учиме детето, да го стимулираме, да го држиме за рача кога оди по скали, значи постепено да тоа добие координација, односно контрола так. И постепено да ги преземе чекор по чекор и постепено самото да ги преземе сите функции на моторно практично движење, односно на моторно функционирање. Мислам дека разјаснивме многу работи, дека се родителите надавам. Се задоволни од информациите што ги слушнаат. Ние се гледаме повторно следната седмица во редовниот термин од 12 до 12:30 на телевизија Телма. Добре. Гледајте не повторно и утре, како што кажав, од 12 до 12:30 во рамки на утринската програма. Пријатно.